Проценетата вредност на сите мерки од четвртиот пакет на мерки, како што веќе беше најавено, изнесува 470 милиони евра, додека директни буџетски импликации се 160 милиони евра, кои беа обезбедени со ребанс. Чи обезбедени се средства за следните мерки, и тоа 4,3 милиарди денари за финансиска поддршка за исплата на плата на вработени во приватниот сектор со надоместок во интервал од 14,521 и 786 денари во компании кои имаат поголем пат на приходите во споредба со претходната година како резултат на пандемијата. 1,6 милиарди денари за финансиска поддршка на ранливите категории погодени од COVID-19 за плаќање на домашни производи и услуги. Со Законот за финансиска поддршка на работодавачи погодени од здравствено-економската криза предизвикана од вирусот COVID-19, се овозможува исплата на плати за секој вработен за месеците октомври, ноември и декември 2020 година во износ најмногу до 21.776 денари. Постапката за добивање на оваа финансиска поддршка се остварува со поднесување на барање за финансиска поддршка преку системот Е-даноци на Управата за јавни приходи, најдоцна до 10-ти овој месец за октомвриската плата, а за другите исплати најдоцна до 10-ти во месецот за предходниот месец. УЈП по ова барање ќе одговори дали истото е комплетно или не во рокот 3 дена од доставување на барањето.